35-годишниот Мустафа Шефаит, кој во мај годинава во крбинското село Ебеплија се обиде да го убие сопствениот брат, а потоа два дена со автоматска пушка се криеше на планината Плачковица и сееше страв меѓу жителите на четири села, заработи единствена казна затвор од 10 години и 6 месеци. Претседателот на Судскиот кривичен совет, Сашко Георгиев, вели дека на Шефаит му се судеше за две кривични дела. Потенцирам дека обвинетиот Шефаит е огласен за виновен за кривично дело убиство од член 123 став 2 точка 2 во врска со член 19, убиство во обид, каде што судот му изрече 8-годишна казна затвор. Притоа, за кривично дело неовластено држење експлозивни материи и оружје од член 396 став 2, судот му изрече казна затвор во траење од 4 години. Шефаит неколку месеци бил во расправија со сопствениот брат, а токму во тој период нелегално ја набавил и автоматската пушка. Неколку пати од неа пукал во братот, а еден од куршумите завршил во десната надлактица. Шефаит на македонската јавност и е познат и по убинствениот поход во крбинското село Цравулево, каде што пред 16 години уби три лица. Пред судот ја признал вината, а мерката притвор му е продолжена се до моментот на почетокот на издржувањето на казната затвор, бидејќи и обвинителството и одбраната имаат право на жалба до Штипскиот апелациски суд.